Интерпелацијата ни е базирана, темелена на 10 основи, од кои пет се директно поврзани со трагичниот настан во Кочани. Првиот основ е немањето никаква контрола врз дискотеката Пулс, што е изричито законска обврска на Министерството за внатрешни работи, согласно член 21 став 1 алинеа 4 од Законот за угостителска дејност. МВР дава согласност за објектот, дали тој ги исполнува условите за заштита на јавен ред и мир. Исто така постојат изричити законски надлежности за МВР, кој што е надлежен орган да води контрола дали има преголема гласност и бучавост, дали се точи алкохол и дали се користат психотропни субстанци, дроги, дали во објектот има малолетници и така натаму. Министерството за внатрешни работи во сето ова потврли, а гледаме дека долг период се избегнува во истрагите да се вмешат, да се вметнат и лица, функционери и носители на јавни функции кои што се блиски до ВМРО-ДПМНЕ.